أنا عمران. بيقولوا إنه عشت القصف والحصار، بس أنا ما بتذكر شي. كبرت وبقلبي فراغ، ما بعرف إذا كان خوف أو بكاء. ما عرفت قصتي غير من الفيديوهات. طلعت بحالي مغبر، ولما اجى النصر رجع ضوء كبير لحياتي. Во август 2016 година, оваа слика од Омран Дакниш, направена во Алепо, предизвика излив на сочувство низ целиот свет и стана символ на бруталната цена на војната. Омран имаше само 5 години кога воздушен напад од руските или сириските режимски сили го сруши неговиот дом во населбата Катерџи во Алепо. Omran was afraid and astonishment, and he didn't cry at all, like you see him in the video. His face was blood and dust cover all his face. Заедно со неговите родители и три браќа и сестри, тој беше спасен од урнатините што некогаш беа негов дом. Додека Омран беше лекуван во болница поради рана на главата, за која беа потребни конци и подоцна беше пуштен, неговиот 10-годишен брат Али им подлегна на повредите.